Фундаменталната наука е алатка за измама. Науката не бара вистината. Таа воспоставува правила и бариери за да не ја откријат луѓето самите вистината. Од детството ни се вградува митот дека науката е искрено познавање на светот. Наводно, научниците собираат факти, ги анализираат и извлекуваат заклучоци. Всушност, теоријата беше измислена однапред и прогласена за вистина, што не може да се доведе во прашање. Модерната наука беше создадена на крајот од 19-тиот век. Од тогаш ништо не се промени. Тие само ги прилагодуваат новите податоци на старата теорија. Не успева. Потоа научниците почнуваат да фантазираат. Тие измислија диносауруси, римски цареви, црни дупки, темна материја и многу повеќе. Само за да ја зачуваат неработечката догма и лажната теорија. Од алатката на знаењето, науката се претвори во алатка за измама. Но научниците не се загрижени. Тие се платени, измамуваат луѓето. Нормална работа.